Анегдоти од детството. Ние се совлакаме голи буквално. Дека мало бомба има у театар. И изјава напишав дека више нема да правам така. Бомбастични муабети. Трансферов. Само 100.000 евра. Може да не разнежниш? Не ми пуште рука на мене, се не да разнежнам. Добро. И многу романтика. Ќе ви паднам на раце. Дац! Дац доаѓа во 1 на 1. Сабота, 19:15 на Телма.